15 обвинители е можно да бидат вклучени во предметот за пожарот во Пулс, изјави денеска државниот јавен обвинител Љупчо Коцевски. За судењето закажано на 19-ти овој месец за овој процес, обвинителството ќе ги засили своите капацитети. Ќе делегира повеќе обвинители да работат на овој случај, за да не се случи судењата да се одлагаат поради недостаток на обвинители, дополни Коцевски. Во судница ќе го застапуваат обвинението истите обвинители што беа и до сега, меѓутоа морам да нагласам дека вчера имавме состанок, најверојатно уште неколку обвинители ќе ангажираме, имајќи предвид дека да не се отежне, односно да не се наруши постапката на другите обвинители што имаат други предмети, што значи дека можеби не секогаш ќе присуствуваат сите обвинители, меѓутоа секогаш ќе има обвинители за да не се одолговлекува постапката или да не се одлага по, да не речем, вина на обвинителството. Коцевски очекува наредниот месец да се донесе одлука во врска со истрагата за полициските службеници кои беа осомничени за одредени кривични дела во случајот со пожарот во кочанскиот клуб Пулс. Во однос на истрагата за полициските службеници, така беше предвидено дека до крај на септември ќе се заврши, меѓутоа имаше објективни околности околу сослушување на одредени сведоци и сега тие сведоци се сослушуваат, со тоа што најверојатно во почеток на наредниот месец ќе се донесе јавно обвинителска одлука, а во однос на предистрагата за службениците, односно за оние што се збореше од Управа за јавни приходи, се води предистражна постапка во Основното јавно обвинителство Кочани и јавниот обвинител надлежен дал одредени напатствија и наредби за преземање на надлежните органи на одредени процесни дејствија. Во тој дел не можеме сега ништо да кажеме повеќе.